Исклучително е важно што, што го вративме диалогот и ги вративме вистинските вредности на државата во линија со нашите стратешки партнери. Ние имаме сега 100% согласена надворешна политика со Европската Унија и имаме прва земја сме која што има отворено стратешки диалог со Соединетите Американски Држави. Јас минатата недела бев во посета на Соединетите Американски Држави, каде што имав средба и со државниот секретар Блинкен, и со низа на сенатори и конгресмени. Исто така бев и имав честа да видам и првиот македонски премиер кој што говорил пред Советот за безбедност, и од таму дојде недвосмислена и силна поддршка за европската интеграција на нашата држава. Или со други зборови. Европската интеграција на државата не може да биде заложник на еден човек или на една политичка партија само заради нивни дневнополитички поени. Евроинтеграциите на државата се нешто што е потребно за народот, за граѓаните. Нашите граѓани заслужуваат да живеат во европска држава, заслужуваат да имаат стандард како граѓаните во државите членки на Европската Унија. Тоа не е процес на еден човек, тоа не е процес на една политичка партија, тоа не е процес на една влада, туку тоа е процес на цела држава. И затоа јас верувам дека претениците во собранието ќе имаат и визија, ќе имаат и храброст, бидејќи за вакви одлуки е потребна храброст, да ја донесат одлуката со која што ќе направиме амандмани на уставот и со која што непречено ќе го продолжиме зачленувањето во Европската Унија по натамошниот тек на преговорите и до 2030 година, како што ја поставивме целта да станеме полноправна членка на Европската Унија. Во делот на меѓународните односи кои што навистина се испреплетени со внатрешната динамика во државата, вие можевте да го проследите и вчера интервјуто на специјалниот представник на Соединетите Американски Држави за Балканот, господинот Ескобар, на кој што тој упати јасна порака во однос на тоа дека и Соединетите Американски Држави не бараат поддршка за нашата влада, бидејќи треба да има опозиција во државата. Меѓутоа и тие, гледајќи го геостратешкиот момент, бараат поддршка за евроинтеграциите на државата, што значи дека сите заедно треба да ја донесеме одлуката за интегрирање на државата.